Добар ден, крипто ентузијасти. Сакам да направам една мала анализа моментално на пазарот, затоа што се наоѓаме на еден ден пред затварање на месечната свеќа на биткоин, што е многу, многу битна ситуација и би сакал тоа да ви го доставам и вас, чисто да видите за што станува збор. Значи, пред да почнеме со анализа на биткоин, би сакал само да покажам дека моментално доларот се наоѓа на највисока вредност на својот чарт во последните 20 години. Значи, за да го покажеме ова, ќе се вратиме на месечно ниво. Значи, е, ова е, сакам да ви го покажам. Значи, моментално биткоин се оби, извинете, доларот се обиде да го скрши овој ова поле на отпор кое што е во, на ова место од 2017 година. Но, да не забораваме дека со неговиот обид за кршење веќе се најде над оваа граница, што значи дека доколку вратиме назад последен пат кога се наоѓал на таква висина, тоа е 2003 година, што значи дека скоро 20 години. Ова е највисока вредност што доларот ја добил во последните 20 години, што е многу, многу голем показател и што дополнително ни покажува дека доколку ова се случи да продолжи, можеме да очекуваме дека биткоин, како и нормалните берзи, ќе продолжат да паѓаат. Значи, што сакам да обрнете внимание, прво е да видиме како ќе заврши месечната свеќа како за доларот, така и за за самиот биткоин. Значи, на доларот, како што може да видите, ова горно ниво на отпор веќе произведе на некој начин корекција, но мораме да видиме како самата таа корекција ќе заврши, затоа што на месечно ниво, доколку се најдеме над оваа горна граница која што е воспоставена во 2017 година, можеме да очекуваме продолжување на цената нагоре. Доколку се задржиме под неа, можеме да очекуваме малку подлабока корекција, но мораме да видиме како се тоа ќе се одигра. Сега за сега, една свеќа не е доволна за да очекуваме дека ќе има масивна корекција на доларот надоле, што би значило и корекција на биткоин нагоре. Значи, тоа е првото и многу битно нешто што мора да го земете во предвид, за тоа што самиот долар се уште не ни е почнал својата корекција надолу. Значи, кога ќе видиме масивна корекција на доларот од оваа вредност од 103 надолу, тоаш можеме да очекуваме и пораст на цената на биткоин, барем нормална корекција пред да продолжи надоле во bear market. Е сега, чисто да ви, значи, вредноста на доларот од 103. Значи, ова не е вредноста на самиот долар, него е вредноста на доларот во спротивност на некој начин корпа од 5 најјаки криптовалути во светот, каде што спаѓаат јуенот, јенот, еврото и не знам кои се другите две што исто така спаѓаат во ова, но, значи, практично спореден е неговата вредност овде на оваа скала е споредена во соодносот со најдобрите 5 валути во светот и чисто да знаете од каде доаѓа, нели, самата вредност на долар. Е сега, тоа е првото што мораме да го спомнеме дека самиот долар, како што може да видите, е се уште во многу висока вредност. Истиот може да се најде овде како уште, да речем, неколку дена пред да пробие нагоре, што е она што е од јас, што се плашам. Е сега да се вратиме на биткоин. Значи, многу битна работа е што на биткоин на неделно ниво моментално се наоѓа под средната вредност на Bollinger Bandот. Доколку оваа свеќа заврши, значи вечер, практично по наше време тоа би било негде околу 2 пополноќ. Значи, доколку оваа свеќа заврши под оваа вредност средна на Bollinger Bandот, можеме да очекуваме и подлабока корекција, затоа што, како што може да видите, за целиот bull market немаме ниту една свеќа завршена под оваа средна вредност на Bollinger Bandот, што значи дека истата може да доведе и до подлабока корекција и е многу битно да видиме како оваа свеќа ќе заврши за денес. Оно што дополнително може да го видиме е дека Market Cipher показателот ни покажува црвен X, што уствари представува продолжување на трендот надолу, што е уште еден, да речем, минимален знак. Ова не значи дека ќе биде, значи, доколку свеќата моментално не заврши вака, тоа, значи, не значи дека и овој знак ќе остане овде. Че овој знак ќе остане доколку свеќата е во овој момент или продолжи да паѓа. Значи, на тој начин се гледа каков ќе биде знакот, но на месечно ниво ваков знак за продолжување на трендот надолу е многу јака работа. И за тоа искрено можеме да го земеме во предвид. Значи, ова што гледате овде кај моментално плавиот бран е уствари бранот на движење на целата валута во случај криптовалута. И како што може да видите, имаме многу голема разлика помеѓу повторно базичната и основната линија, сигналната линија, што значи дека
може да се очекува паѓање надолу, а гледате, значи, ова моментално се наоѓа на вредност од 19 до 26, значи базичната и сигналната. Исто како и моментално, значи, единствено што можеме да кажеме дека е позитивна оваа ситуација е значи, RSI, сток RSI, кој што е на ниска вредност од 8, додека за разлика од тоа RSI се наоѓа на 52. Што значи дека доколку не направи корекција на 50, можеме да очекуваме подлабоко движење на, но се покажува дека ќе има подлабоко движење. Значи повторно, додека не добиеме корекција на доларот на званично, да речам, повеќе поени од минимум под 100 на онаа скала на која што веќе ви ја покажав, доколку тоа не се случи, можеме да очекуваме дека овие вредности ќе се коригираат надолу и тоа длабоко. Значи повторно, длабоко зборувам како влегување во официјален bear market. Значи тоа е тоа што ви кажам дека се уште не е потврдено, но ова би било првиот сигнал. Кога оваа свеќа би завршила под средната вредност на Bollinger Bandот, тоа би бил првиот сигнал што го очекувам за на некој начин да ни потврди дека се наоѓаме во bear market. Потоа, значи на неделно ниво. На неделно ниво, ако се сеќавате, разговаравме дека оваа тренд линија, која што е овој голем канал, значи само да вратиме за оние кои што не го виделе тоа до сега. Значи, самиот bull market од 2020-та па наваму се движи во овој канал, представен на овие две златни линии, и доколку, значи исто и на неделно ниво, денес завршува свеќата на месечно ниво, но како што може да видите, за два дена завршува и оваа свеќа на неделно ниво, што значи дека иако оваа свеќа се најде под овој канал, значи да заврши, да практично следната свеќа да почне под самиот канал, тоа е уште еден показател што ќе ни покаже дека се наоѓаме практично движејќи се во bear market и би очекал првата корекција да се придвижи до претходниот пат овде, односно до овој златен джеб кој што го увидовме како следна акумулација за bear market, затоа што како што може да видите имаме Bollinger Band кој што ќе задржи цената, како и ова поле на практично buy orders, кој што е, се наоѓа помеѓу овие свеќи, кој што предходно представуваше поддршка на цената за време на првите два скока во bull market. Значи, очекувам да се случи да падне цената до овде, доколку имаме пробивање на оваа свеќа под каналот, и очекувам тогаш да имаме солиден пат, затоа што сите оние кои што очекуваат дека оваа свеќа ќе се коригира, ќе продадат во практично страв дека некој друг ќе го направи тоа предни. Значи најчесто тоа се случува како панично продавање од оние кои што очекуваат дека тоа ќе се случи и дека помислат дека ќе купат на поевтина цена, што во случајов и би било на некој начин вистина. Друго многу битен сигнал, значи затоа и го постави во овој момент Market Cipher. Значи доколку се придвижиме наназад, низ целиот bull market немаме ниту еднаш ова се нарекува Blood Diamond или крвав дијамант, односно тоа е на некој начин потврда за длабока корекција во овој бран. Односно се очекува овој бран да проложи надолу во длабока корекција. Значи затоа и се најчесто овие се лагирачки, така ги викаат, лагирачки индикатори, затоа што истите не настануваат веднаш. Туку самиот индикатор му треба некое време, односно неколку следни среќи за истиот да одигра целосно. Се разбираме? Тоа е исто како кога еве на пример овде. Ова триаголникот представува индикатор за промена на трендот. Значи како што може да видите, имаме нагорна линија, но не веднаш. Значи имало уште две свеќи пред трендот да се промени. Затоа, значи мораме да го земеме тоа во предвид исто и овде. Значи веќе сме практично две свеќи во движење надоле и се ногиме под средната линија на Bollinger Bandот повторно, што мене доколку ме прашувате, јас би очекувал корекција бар до долната страна на Bollinger Bandот. Што значи овие две основни временски зони ни покажуваат дека е многу, многу лош момент да се купува не само биткоин, туку било какво друго добро во криптопазарот. Значи може да видите дека и MACD, моментално сигналната се оддалечува базичната линија и повторно имаме следен пат надолу. Да видиме што се случува со RSI и со сток RSI. Значи гледате, и RSI и сток RSI се наоѓаат под 50 и се придвижуваат надоле, зашто може да видиме дека сток RSI сигналната и базичната линија се расширени, што значи дека можеме очекуваме подлабока корекција. Истото во случајов се случува и со истото може да го видиме и со сигналниот бран, односно оној бран кој што ни покажува на каде се движи моментално цената. Значи како што може да видите, самиот бран е во истата стратегиска позиција како и сток RSI, значи се практично раширен со никаков знак на
на облажување, како што може да видите, значи кога доаѓаме до корекција нагоре, гледате како самиот бранд се облажува. За разлика од тоа овде кај имаме, значи многу голема расширеност помеѓу базичната и сигналната линија и она што исто така е многу битно, значи за прв пат, после целиот bull market влегува, значи овој зелен бран е уствари бранот кој што ни покажува дали моментално имаме влез на пари во доброто или излез. Значи гледате дека сме имале мала корекција, ова е она што ни влеа на некој начин надеж дека можеби ќе имаме корекција, затоа што прв пат го добревме дното на овој бран, но како што може да видите самиот бран се коригира во црвена зона, што значи дека имаме, кога ќе го споредиме овој бран со предходниот период на огромен прилив на пари, можеме да видиме дека за прв пат имаме одлив на пари. Значи повеќе одлив отколку прилив во биткоин. Што значи дека и ова на некој начин би ни покажало дека ќе имаме продолжување на овој крвав пат на некој начин. Чисто за компарација, ќе се придвижиме и на дневен чарт, чисто да видиме што се случува таму. Но, значи, повторно ќе кажам, иако се ногеме, значи како што може да видите, на сигнална, значи ова е како што кажав market cipher, малку понапреден индикатор за кој ќе разговараме подоцна, значи би сакал можеби да направам еден едно видео исклучиво за market cipher, како може да го најдете и како може да го користите, но сега за себе ќе се задржиме на основните индикатори. Како што може да видите, ова е комбинација. Значи буквално од она што го разговаравме претходно, гледате истите линии ги запазува 70, 50 и 30 во однос на 100 RSI и RSI, само што дополнително ги имаме прилив и одлив на парични средства. Ова е сигналниот бран, жолтиот бран кој што е VWAP бран, така се нарекува, кој што е уствари за оние short term трейдери кои што ги покажува short term движењата на бранот, додека овој плавиот е уствари long term трейдери, односно ни ги покажува, гледате, ова е диверзија на цената нагоре, но како што може да видите, веднаш после оваа диверзија на цената нагоре, сигнал кој што мене ми кажуваше на некој начин пред неколку дена дека може да имаме корекција на цената нагоре, што моментално како што може да видите, веднаш го смени тоа темпо и моментално ова е сигнал дека цената ќе продолжи да се коригира надолу. Значи кога ги погледнеме 100 RSI и RSI се наоѓаат негде околу 50, што им дава на некој начин прилично голема вредност за пад надолу, парем до оваа долна линија на 30. Што значи дека и овде имаме простор за движење на цената надоле. Е, сега, дополнително би сакам пред да продолжиме да ви... Значи, ве, гледате, и овде значи, имавме одбивање од средната вредност на Bollinger Bandot. Значи, на три временски зони имаме одбивање од средната вредност на Bollinger Bandot и движење на цената надолу. И она што сакам дополнително да ви го покажам е дека, доколку се вратиме на дневно ниво во однос на Bull Market Support Bandot, веќе се наоѓаме во на некој начин длабока корекција под него, значи како што може да видите секој обид на движење на цената нагоре, прво е запрен од 4MA, кој што веќе се буквално во спротивна насока, значи наместо да бидат наредени зелено, жолто, црвено, сега веќе истите представуваат отпор, пред тоа представуваа поддршка, гледате овде, сега истите представуваат отпор, што значи дека тие дополнително ја буткаат цената надолу и цената буквално нема ни шанси да се приближи до овој bull market support band, кој што доколку не успееме да го освоиме, сме активно во bear market. Дури за некои трейдери, секој пат, значи е, само да го покажам тоа на макро ниво да видите како изгледа, за некои трейдери секогаш кога ќе се најдеме под bull market support bandот и со корекцијата нема да успееме да го освоиме, значи они веќе рачунаат дека се наоѓаме во bear market. Значи чисто да го знаете тоа, тоа е некои да речам трейдери буквално за да се осигураат дека сето тоа што го правате 100% сигурно, секогаш кога ќе паднат под bull market support bandот продаваат. Секогаш кога ќе се качиме и имаме успешна корекција како овде, купуваат. Значи, можеме да видиме дека bull market support bandот буквално не одби на неколку пати, што значи дека се движиме надолу. Значи, буквално се покажува дека се движиме надолу и ќе повторам уште еднаш, се додека овде дека не добиеме званична корекција на DXY барем до 100, значи тоа е на некој начин средната вредност на Bollinger Bandot, не можеме да очекуваме никаква корекција на биткоин нагоре, значи никаква. Тоа чисто да го знаете, не само за биткоин, туку и за останатите пазари како што е, значи еве, чисто да го споредиме тоа. Значи SPY, S&P 500, тоа што веќе го разговаравме претходно, се наоѓа буквално на момент пред правење на lower low. Значи доколку следна е ова неделна свеќе заврши под ова ниво, ова наречам оваа корекција надолу, значи тоа е lower low што покажува дека ќе имаме придвижување на цената надолу. Гледате и овдека. Моментално RSI се наоѓа на 38, има голема
на некој начин има голем простор за движење надолу, што каре секој што и ние не е толку битен во овој случај, е, значи, сигналната и базичната се доста расширени, се движат надолу и повторно, значи се наоѓа на 21 и 40, што значи дека истите имаат за простор за движење надолу. MACD, гледате, значи MACD е буквално истото. Неуспешна корекција и се движиме надолу повторно, базичната и сигналната линија се расширени, немаме ниту еден бел столб за корекција нагоре, дека имаме слабење на бранот. Значи ова се, како што гледате, значи буквално се наоѓаме на чекор пред правење на lower low, што не се случило, значи како што може да видите од 16 март 2020 година. Значи тоа е некој начин на втор степен на криза која што добивме од епидемијата, така да како што може да видите, посебно SPY, односно S&P 500 е долго време очекува корекција и ова мислам дека овој пат ќе се случи. Е, исто гледате. Значи веднаш чим сме пробиле под средната вредност на Bollinger Bandот, имаме корекција, втора неуспешна корекција пошто следува колапс на цената. И чисто за споредба, значи како што рековме, ќе ги погледнеме секогаш и Fear and Greed индексите, значи 20 од вчерашните 23. Гледате, значи за цел месец имаме само голем пат надолу. Исто како и Fear and Greed индексот на берзанските индикатори, значи 27, како што може да видите, имаме постојан пат од пред еден месец па надолу. Значи она што сакам да ви го кажам е дека за оние кои што имаат scalp trade, јас би чекал прво да добиеме солидна корекција на DXY надолу, значи кога ќе видиме потврдено дека овој момент, значи ова бариера тука, ќе одбие цената на DXY надолу, барем на недално ниво. Значи барем на недално ниво да добиеме ново свеќе кое што ќе почне под овој прозор, кој што е представен од овие две вредности, првата во март 9-2020 и претходната во 16 јануари 2017. Значи ова се буквално кореспондираат со падовите и растовите на биткоин. Значи овдека со овој пат буквално почнал bull market од 2017 година, додека со овој пат почнува bull market од 2020 година. Значи доколку не добиеме солидна корекција надоле, не можеме да очекуваме ништо. Доколку оваа цена продолжи да се движи нагоре, нешто што некои луѓе шпекулираат дека може да се случи, значи доколку оваа све ќе заврши над овој џеб, очекувајте дека ќе се случи голем пресврт до светот за сите берзански кути, како и за сите криптовалути, но тоа не треба да ве разочарува, значи доколку тоа се случи, само треба да направите пауза и да почекате пазарот да падне и да купите на многу пониски цени. Доколку користите она стратегија за која што разговаравме DXY, верувам дека ќе бидете во многу голем профит, затоа што, пак ќе кажам, значи кратките профити кои што може да ни направите од овој swing trade на цената корегирајќи се за 10-15% нагоре или надолу, се ништо во споредба со акумулација во наредните две години од сега. Значи имате буквално цели две години. Од сега, 2022, до мај 2024, во која што таква акумулација, доколку DXY продолжи нагоре, а биткоин се врати во овој, значи, джеб златен овде, каде што очекуваме. Значи, чисто да ви кажем оно што јас го очекувам. Доколку се врати, еве, барем до 30.000, затоа што тоа би било логично да се случи во однос на претходните булрани, значи, доколку се врати до 30.000, ќе имаме уште некоја корекција од 20-22%. Што тоа, доколку би се пресметало во останатите криптовалути, оние blue chip, не зборувам за мал market cap криптовалути, blue chip валути како што се, например, Cardano, DOT, Ripple, Solana, може да очекувате и 50% корекција на цената која што има моментално. Замислете каков профит ќе биде доколку ги акумулирате тие валути со 50% попуст во наредните две години и потоа истите ги продадете во наредниот булран кој што ќе започне негде пред мај 2024 година, значи најчесто тоа се случува, да речем, некои 6 месеци пред самиот халвинг, да биде абсолют ботом, односно абсолютно дно на bear market, значи оприлика, тоа не е никогаш не е потврдено, но најчесто се случува да биде од една година до 6 месеци пред халвингот, абсолютно до дно на bear market. Замислете колку голем профит ќе имате кога ќе помине следниот халвинг и ќе почне се цените да се движат нагоре. Крипто не е спринт. Крипто е маратон, доколку се прашувам јас. Значи ова не е финансиски совет, но јас лично ви кажувам, на моје мислење,
Јас не би купил во оваа ситуација, се додека не видам солидна корекција на DXY надолу, доколку го сакам краток профит, нешто во моментов да направам нова корекција на биткоин, на движење на цената надолу, додека на долг временски период, она што би го направил е би почекал да се корегира, мислам на некој начин фактички да продолжи ова корекција нагоре на DXY, односно на некој начин доминацијата на доларот на пазарот да продолжи, додека криптовалутите да продолжат да паѓаат, да речем во наредниве 6-7 месеци без престан, постепено, не наеднаш, и како тоа се случува, јас би купувал градуелно. Значи, како гледам дека цената се движи надолу, би го купувал секој дип. Значи, тоа е моје мислење, тоа не е дека вие треба да направите истото, направите собствено истражување, но тоа е мојата на некој начин стратегија за што планирам да правам на наредните 2 години доколку ова се потврди да биде bear market. Значи, имаше некои коментари од типот доколку пазарот не трне нагоре, ќе трне надоле. Значи, да, во право сте, некогаш, значи, кога пазарот е неодлучен, без разлика колку ви е добра техничката анализа, не може да утврдите дали ќе трне нагоре или надолу. Но, кога се појуваат вакви индикатори кои што се на некој начин предупредувачки и ви покажуваат дека треба да бидете многу внимателни во наредниот период затоа што се покажува на масивен пад на цената на крипто, значи, истото може да биде солидна манипулација од оние кои што имаат пари и сега, значи, сите оние кои што ќе продадат, буквално, они само да ја бутнат цената нагоре и да го купат целиот тој биткоин кој што го продале. Додека за разлика од тоа, доколку ме прашувате мене, може само да почекате и да видите дали истата корекција. Значи, оно што мора да го сватите конкретно за самиот чартинг, посебно она техничка анализа, е дека е буквално математичка анализа на веројатности. Значи, не може никогаш да ви даде 100% што уствари ќе се случи. Може да ви даде поголема или помала шанса за нешто да се случи, да трне цената нагоре или надолу. Затоа и го направивме она во она табела Excel, за да увидиме како статистички преку поени би било многу поедноставно да видите кога имаме повеќе поени цената да трне надоле или нагоре. Значи, техничката анализа, верувате ми, многу луѓе прават огромни пари на истата, посебно оние кои што тргуваат масивно, но на крајот од денот сакам да ви го кажам тоа дека целата таа техничка анализа е исто така работена и од оние кои што имаат масивен обем на пари во овој пазар. Така да, значи, верувате ми дека истите се способни да изманипулираат цената на биткоин да трне масивно нагоре или масивно надоле во било кое време. Што значи, таквите манипулации не треба да ве обесхарбруваат да престанете да учите за техничка анализа. Напротив, значи, таквите манипулации само треба да ви кажат кога, например, е безбедно да купите, а кога не. Значи, оно што денеска го видовме сите индикатори, е дека не е безбедно да се купи затоа што, како што може да видите, цената индицира дека ќе трне надоле и тоа масивно. Значи, доколку го гледате тоа, може да се воздржите. Главно што мора да го запамтите во криптомаркетот е да имате трпение. Значи, без трпение во криптомаркетот ќе се случува она импулсивно купување и продавање, каде што оние што се искусни секогаш ќе бидат тука да купат кога вие сте продали и обратно, односно да ви го земат криптото што сте го купиле. Така да, значи, затоа она што ви го кажувам со овие анализи е дека мора да бидете внимателни и да бидете препазливи. Значи, доколку ги гледавте 5-то и 10-то видео, значи, мораме да бидеме препазливи и да ги следиме индикаторите, затоа што многу е подобро да имаме 20 до 30% сигурен профит, отколку да имаме можен профит од 80, а да се најдеме во загуба од 60%. Ме разбирате? Значи, техничката анализа треба да ви покаже која е вашата реалност и која е вашата веројатност дека ќе добиете профит или ќе изгубите. Значи, тоа е најбитно во оваа ситуација што мора да го запамтите кога правите техничка анализа. И повторно, значи, техничка анализа направена на макро чарт, односно на неделно, месечно ниво, ви дава многу поголема јасност и многу поголема шанса за нешто да се случи. Затоа, како што ви покажав денес, на неделно и месечно ниво имаме индикатори кои што ни покажуваат знаци за огромен пад во иднина. Значи, истите јас би ги почитувал, не знам за вас, вие направите ваша анализа. Со тоа би го завршил на некој начин ова видео денес, само сакав да ви го наговестам ова, чисто како предупредување да внимавате што ќе се случува денес и до крајот на наредната недела, затоа што може да имаме целосен пресврт на овој пазар во bear market. Она што многу луѓе го очекуваат и ви покажав зошто уствари го очекуваат истото. Ви благодарам на вниманието, се надевам уживавте во мојата анализа и повторно, доколку има некои нејасноти, ќе ве замолам слободно оставајте коментари, затоа сум овде да ви помогнам. Значи, колку што знам,
ќе ви одговорам на сите коментари, доколку имате некои специфични идеи, односно што би сакале да видите во иднина, посебно околу техничката анализа, секогаш сум отворен за соработка, значи јас учам, посебно кога вие ми барате некои работи што се уште не сум ги сретнал ни сам, нормално има милиони индикатори надвор, кои што нормално јас ги учам се уште, и уште еднаш би замолил, доколку тоа не е премногу за вас, да го споделите овој материјал со оние кои што сакаат да го научат, или кои што се занимаваат со криптопазарите во моментов, и со тоа имате убав ден, продолжен викенд, 1 мај, и се гледаме во наредната недела. Ова беше каналот Криптоми Гемиджија.